Иако македонската кујна е надалеку позната, вкусувањето нешто сосема поинакво за нас е предизвик. А оваа емисија ја посветуваме на кинеската кујна, богата со вкусови, бои и ароми. Денес таа е една од најпопуларните во светот, а кинеските ресторани се меѓу најпосетените. Храната е уметност пред се. Ми се чини дека тука сите кујни се некако различни и некако се слични. Што се однесува до концептот, можеби зависи и од самата пригода, меѓутоа единствено кое што морам да го сугерирам, тоа е на сите кинески ручоци мора да изобилува многу видови на храна, многу видови месо, многу видови морски плодови и риба. Значи, обично почнува со супа, ладни предјадења, главно јадење, десерт кој што не е баш секојдневен како нашиот десерт, меѓутоа, сепак кога е храната во прашање, тука сме негде сите култури во светов. Во Нихао, специјално од Кина, ни гостува готвачот Би Веј, неверојатно прецизен, професионален, но истовремено и топол, со голема желба да зборува за кинеската храна и традиција. Храната ги зближува сите, а ритуалите учат на почитување.